Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Сега во овој момент Бубамара можам да кажам дека дури и доби наслушаност, бидејќи на луѓево ги интересира на кој начин се снаоѓаме, нели, на овој начин, така да тие стари убави песни од Мишо Ковач, од Оливер Драгоевиќ, од Тоше, нели, од овакво, остана на иста страна. Сега подготвуваме и нова ситуација, повторно се ребрендиравме сега поново, музички ребрендинг направивме. Тоа ќе биде еден нов музички формат, ЗАМП СОКОММАП Министерство за култура. За едните ќе пуштиме по желба, за другите одинат, за третите унајава дека можеме да бидеме, нели, добри пријатели. Еднострано, од нивна страна се прави некоја, можам да кажам, и детска забрана о што се однесува кон медиумите. Бидејќи таа забрана не знам дали е правно издржана, мислам дека не е до крај, нели? Мислам дека тоа е на некој начин еден револт од нивна страна, бидејќи се создаде ново здружение, но тоа здружение ние како медиуми не го создадовме, 220 медиума има во Македонија. И во исто време за еден ден да им кажете сменете ја програмата, од утре ќе имате забрана, зашто ние сме револтирани од таа страна, треба да ги знаат и нашите проблеми, нели? Во исто време, ако некој со нив соработувал 10 години убаво, мислам 25 години веќе сме во медиумиве, коректно се платјани износите, добро евидентирана од наша страна, тогаш нема потреба да стануваме ние колатерална штета. Нивната борба и нивниот револт треба да го насочат кон Министерството за култура и кон таа комисија што доделила тоа. Може да излезат 5000 автори, да излезат пред Министерството за култура и да кажат со ова не се согласуваме. Директно сме засегнати околу практикување на правдата, на нашите права авторски, околу бизнисот и така на... Да, во моментов слушаме дека познати личности, легенди на македонската естрада и така натака излегуваат на телевизија со изјави и слично све. Се рушат појавата на некој начин и целото своје дело од 40 години назад, бидејќи разговараат како правници, а не како уметници. Уметниците се мирни луѓе, добри, сака да создадат песна, шутре ќе им се сака, ќе им се пушта и така натака. Во овој момент, они разговараат за нешто сосема трето и пето. Тоа е лоша карма и лоша енергија што и ние како медиуми си ја разменуваме заедно со... да кажеме со ЗАМП и така натака. Ако ние сме биле коректни и сме плаќале редовно и слично, зашто целиот револт се однесува кон само кон медиумите, а не се седне и се разговара или практично да се види кај е проблемот? Има една чудна работа, го наштавте тоа со авторите. Авторите од сусесото, например, Ван Гог се огласи Жејко Ексимович, може би Северина наскоро ќе се огласи, нашите автори молчат. Видете, малце треба да ги разберете нив. Они се на некој начин погодени, бидејќи во последните 2-3 години конечно почнаа и да добиваат некои нормални суми за да можат да обстанат и да живеат. И тоа се добродојдени пари, бидејќи трудот што треба некој да осмисли добра песна, не е тоа, не може секој да осмисли. Не може шивачка да кажеме во Астибош тип да смисли такви големи хитови како што е Милјачка или Чукни во дрво и така натака, нели? Тоа се луѓе што се посебна категорија и ние треба нив посебно да ги негуваме, посебно оние што се автори. Значи он треба да биде занесен, дали да пие по кафани, дали да сима, нели, додека дојде тоа дело да излезе од него. Значи, таа инспирација не може да дојде од денеска правиме 500 песни. Денеска ми доаѓа тој хит, ја гледам атмосферата, доаѓа таква мисла. Тие автори мораме да ги чуваме како надланка. И тие автори треба да бидат платени. Ние сега, ЗАМП, не знам колкави пари има, нели, лево-десно, но проблемот е во македонска телевизија, толку пари зимат од радиодифузна такса, извршители, навака, натака, сите разговараме, нели, дека треба да платат пари и тамо, и посебно не знаеме кои си тамо музички уредници, може ги местат листата на песни без некој голем квалитет, а да се вртат песните, нели, на радио, а да биде понатака. Значи, и тоа, бидејќи тоа е јавен сервис, треба да обрнеме внимание на тоа. Ние, никој од нас како правни субјекти, не сака да го прекрши законот, ама за еден ден да престане музиката да се емитува, тоа го нема никаде. Значи, и лихвари, оние што ги викаат зеленаши, да дојдат, па ќе кажат, имате 3 дена, нели, да си ги поправите односите со грејс период. Тоа значи еден дел дека е можеби некоја грешка. Втор дел е Министерството за култура, што ја дало дозволата през предходно убаво да објасни како ќе работи, што ќе се работува, зашто се проблемите, кои се тие правници што излегле и така натака. Трета работа е, не сака ни телевизиите да плаќаат во ЗАМП, а ЗАМП да не дава отчетост кај ги дава парите. Тоа е многу важно. Бидејќи вие големите телевизии се премногу мокни за да излезе некој да се игра со нив. Ние со ЗАМП конкретно немаме проблем. ЗАМП си има проблем со некој од трета на ливада што има стадо со овци.
Или со некој регулатор, сакам конкретно да кажам Министерство за култура, што има донесено некоја одлука што се засега конкретно кон ЗАМП, нели? Ние подржуваме, но пред се да не трпиме ние штета. Можеше нормален разговор да се направи. Дечки, од утре за утре тоа ќе правиме, вака ќе биде. Мислиме големи ви се ставките, 4% од бруто приход за многу медиуми се многу ќе намалиме на помалце, на повише. Така? Значи, не е само намалувањето, него и кај ги трошиме парите, кај излагаат, а вторите колку се задоволни, така натака. За жал, Македонија стана сега земја во која не можеш да слушнеш ни некој да пее, ни некој да игра, туку остана само да се пцуеме меѓу себе или да ќутиме. За жал тоа е, така да мислам дека проблемот ќе се реши многу кратко и јасно, на едноставен начин, нажин качено, да разберат и бабите и дедовците. Едните треба да бараат помалце, другите да даваат малце повеќе, а третите да направат се живото да не биде песна, убава и лесна, како и секоја македонска и друга песна. Ноќен експрес на канал 77.